Работник од Делчево со тешка телесна повреда завршил во здравствениот дом. Станува збор за градежен работник на возраст од 62 години, кој со повредата се здобил додека бил на своето работно место. Повредата е санирана во Делчево, работникот испратен на боледување и домашно лекување, а случајот го истражуваат и полицијата и трудовиот инспектор.